За вашето утрешно мени, како пред јадење, ви предлагаме да подготвите шпагети со шкампи и сос од домати. Листовите босилек ги кинеме од гранчињата, ги ставаме во блендер. Чешнето лук го гмечиме со нож, го додаваме во блендерот. Цветовите мајчина душичка ги рониме од гранчињата и нив ги додаваме во блендерот. Потоа ги додаваме маслинките. Додаваме и половина кафена лажица крупна сол. Додаваме 4 лажици маслиново масло. Го затвораме блендерот. Ги миксаме состојките. Измиксаната смеса ја ставаме во чинија. Ја покриваме чинијата со најлонска фолија. Оставаме да отстои една ноќ во фрижидер. Доматите ги лупиме. Потоа ги сечкаме на коцки. Макдоносот ситно го сечкаме. На загреано маслиново масло во тенџере на оган ги ставаме парчињата домати да се пржат. Посолуваме со крупната сол. Го додаваме и сечканиот макдонос. Зовриената вода во друго тенџере на оган ја посолуваме со крупна морска сол. Во водата ги ставаме шпагетите да се варат. Чинијата со измиксаната смеса ја вадиме од фрижидер. Смесата ја додаваме во тенџерето со испржените домати. На загреано маслиново масло во тава на оган ги ставаме шкампите да се пржат. Мешаме со лажица. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Сварените шпагети ги истураме во цедалка. Исцедените шпагети ги додаваме во тавата со испржените шкампи. Промешуваме. Ја тргаме тавата од оган. И тенџерето со доматниот сос го тргаме од оган. На чинијата за сервирање ги ставаме шпагетите со шкампи. Врз нив го нанесуваме сосот од домати. Врз сосот го нанесуваме ренданиот пармезан. Декорираме со гранче босилек. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 30-ина минути.